Основањето на Центар за трансплантација ќе влие на успешноста на ова мултидисциплинарна дејност, рече Татјана Васиќ Бозаджиева од Министерството за здравство на денашната јавна расправа за отварањето на Центарот за извонредност. Според неа, сегашната поставеност на трансплантацијата на клиниките во Скопје не е соодветна на она со европската медицина и необходно е да се основаат и воведат овие нови специјалности. Од друга страна, во Република Македонија во моментов постои само трансплантација на бубрек и трансплантација на коски на срцевина од сроден дарител. Додека сите останати органи кои успешно се трансплантираат во светот и во нашата околина, не се изведуваат во Република Македонија. Тоа наметнува потреба од воведување и воспоставување на редовна трансплантација на други органи, како што е црниот дроб, панкреасот, белите дробови, срцето, како и комбинирани зафати на трансплантација на повеќе органи и ткива. На јавната дебата присутни беа лекари специјалисти од повеќе клиники. Дел од нив се согласија со новиот проект на Министерството, дел со мислење дека на државата не е потребен ваков центар. Сашо Дохчев од клиниката за урологија рече дека во изминатите години успешно се спроведувале голем број трансплантации се до јуни кога поради отварањето на центарот биле стопирани. Немам ништо против, нека отвори 2 и 3. Меѓутоа, не на штета на клиниката за урологија. Не може некој нас да ни забранува да работиме. Значи, не може, пациентите страдаат, чекаат за операции. Дур се формира некоја нова клиника, пациентите чекаат. На дебатата беше кажано дека за натамошен развој на трансплантацијата во државата планирано е да се направат промени во повеќе аспекти како што се организацијската поставеност, едукација на кадар, опрема како изголемување на јавната свест за органодарителство.